Нашите институции кај нас, за жал, се уште немаат никаква сензибилизација по однос на говорот на омраза и на делата од омраза, особено говорот на омраза. Делата и тешко може да ги пренебрегнат, они не ги процесуираат, меѓутоа говорот на омраза често пати они викаат дека дури не го ни препознаваат, иако е многу очигледан. Институциите не постапуваат, со што ние се чувствуваме уште повеќе загрозени и живееме под ризик и закана. Во исто време, тоа има не само првичен ефект на загрозување или некаква физички последици, например, од нападите или од самиот говор, туку има долгорочно психолошко влијание врз пред се врз тимот во центарот, другите активисти. Кога зборувам за ЛГБТ центарот, би сакал да зборувам и за сите организации и активисти, за тоа што ние најчесто сме биле сите заедно на овие настани кога се случувало се тоа. Прво ние бевме под директна закана физичка, а после тоа и целата заедница. И тоа има една долгорочна последица, една психолошки последици за како да се справиш и да со секој невијето да го проживееш секој еден ден. Ние не очекуваме од институциите, односно барем од овие кои во моментов ги водат институциите во Република Македонија, дека ќе процесуираат или ќе вистински ќе се борат против говорот на омраза. Мислам дека може би ова е лакмус кој најдрастично покажува што ни се случува нас во обштеството. Покажува една тотално урнисување на институциите во Република Македонија, губење на смислата на нивното постоење, зошто ние сме се договориле да имаме оваа држава и да ги изградиме овие институции, кои не ги штитат сите граѓани, односно штитат по собствено наоѓање оние кои тие ги мислат за своји преврзаници или па граѓани на Република Македонија. Така да мислам дека кај нас треба едно навистина и мислам дека во моментов се случува еден катарзичен процес. Се надевам и еволутивен процес, особено кај оние кои не се инфицирани од оваа криминална власт, и дека сосимнување на оваа власт и прочистување на институциите, ние тек допрва ќе почнеме да градиме стратегии и да почнеме да се бориме против говорот на омраза и делата од омраза. Јас знам да употребам еден фантастичен слоган кој Квир Загреб го има и коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници кај нас исто така ја презеде таа кампања, да им поручам дека разбирам дека и хомофобите се луѓе, ние имаме бесплатна психолошка помош и друг вид на помош и ние им ја нудиме целата помош која можеме да им ја дадеме.